Kryeministri Hristijan Mickoski njoftoi se është takuar me Bilall Kasamin e VLEN-it, duke bërë të qartë se marrëdhëniet mes partnerëve të koalicionit janë stabile. Да, јас се сретнав со Билал Касами, разговаравме и мислам дека он веќе почна да ги испраќа оние вистински изјави кои што треба да прилегаат на еден градоначалник на мултиетничко Тетово. Mickoski i quajti spekulime shkrimet e portaleve për një bashkëpunim me ish-kryetarin e Strugës Ramiz Merkon. Па видете, да, тука е порталот. Па да, тоа се портали кои што, претпоставувам, се финансирани од еден ист центар кој што е сега разочаран, бидејќи Рамиз Мерко не ги поддржува Демократската унија за интеграција во вториот круг. И претпоставувам сега, за да најдат противтежа, како да направат сензација, за да ја потонат таа вест, вадат во јавноста комплетна невистина. Мислам, тама работа, видете, луѓе, ние многу пати во минатото сме го кажале нашиот став за Рамиз Мерко, така што, ете, оставам на тој начин да прават и креираат сензација, значи апсолутно е неточно. Në lidhje me qëndrimin e kreut të LSDM se qeveria punon në mënyrë katastrofike, Mickoski tha se Filipçe vetëm ashtu mund të fitojë ndonjë votë nga elektorati i tij.